Да поздравувам и посакувам Божи благослов. Ги поздравувам нашите браќа Габори. На самиот почеток, сакам да поставам едно прашање како една библиска занимливост, кое што може да го проучувате во текот на неделава и да го одговорите следната сабота на вечер. Ако даде Господ живот и здравје. Навидум изгледа дека сум го фатил православниот календар во грешка. Да отвориме, значи ова не е тема, тоа е прашање за следната сабота на вечер. Да отвориме во Трета книга Мојсеева, 23 глава, и да се подсетиме на на пасхалното правило кое што го проучувавме минатата година. Трета, Левитска книга Мојсеева, 23 глава. И што читаме таму во врска со Пасхата? Кога е Пасха? Еве, може да читаме од 9-тиот стих. И му рече Господ на Мојсеја: Јави им на синовите израелски и кажи им, кога ќе дојдете во земјата што ви ја давам и почнете таму да жнеете жетва, првиот сноп од жетвата ваша донесете го кај свештеникот. Тој ќе го принесе тој сноп пред Господа за да добиете благонаклоност. Кога треба да се принесе? Утредента по саботата. Која е таа сабота? Значи, во петиот стих велеше, во првиот месец на 14-тиот ден од вечерта е Пасха Господова, а на 15-тиот ден од истиот месец е Господовиот празник Бесквасници. 7 дена јадете бесквасен леп. Значи, во тие 7 дена, кои што се бројат од 15-ти Нисан, Великден треба да се падне во денот што следи по седмичната сабота во тие 7 дена безквасници. Е сега, кога е? Која е таа сабота? Оваа или наредната? Први Нисан беше на 24 март, денеска е 15 Нисан, според тоа Великден би требало да биде утре. Значи, овој пат, навидом изгледа католичкиот Великден е во право. Или, во најдобар случај, требаше и оваа година да се совпаднат. Зошто не се совпаднале? Баш ме интересира каков одговор ќе ми даде и споменатиот православен свештеник и ќе го поставам и ова прашање на интернет. Занимливо се за мене. Еве, проучите и вие, па да видиме дали оваа година сме го фателе православниот календар во грешка. А сега ќе отвориме во книгата на пророкот Данијел. Последен пат зборував за во два наврати, бидејќи информациите беа толку. Значи, не мислам на лепрата од минатата сабота, туку во контекст на серијата предавања што се однесуваат на искушенијата и како да постапуваме во искушение, во различни видови на искушение. Последен пат зборувавме за големото искушение што Божиот народ ги имаше во времето на Естира. Понатаму кажавме дека многу слично ќе биде искушението што Божиот народ ќе го има во последното време. И ги поврзавме тие две работи. И видовме како на вистина настаните кои што доведоа до еврејскиот празник Пурим
ќе бидат настани кои што ќе се повторат во последното време, во времето кога Божиот народ ќе биде ставен вон законска заштита, или во времето на малите и големите неволи. Прво малите, па потоа големите. Во времето на неделниот закон, за кој што и последните две саботи најавувавме дека постојат веќе големи, не може се рече дека се само најави, туку веќе отворено барање за воведување на неделниот закон, иако сега за сега ги гледаме тие активности во Европската Унија, последен пат се занимававме со нив, сепак треба да очекуваме најнапред да бидат восстановени во Соединетите Американски држави. Доколку Елена Вајте во право. Што рековме исто така за тоа кој беше единствениот начин Божиот народ да ја издржи пробата, да го издржи тоа големо последно искушение во времето на неволите. Според името на Естира, кое што упатува на, значи, нејзиното еврејско име, кое што упатува на новиот завет. Само новозаветното искуство, само оправданието со вера е единствениот начин да се победи искушението во последното време. Секако проучиме, наред доаѓа искушението на тројцата Данилови другари во Вавилон, значи третата глава. Нема да зборуваме многу за самото искушение, кое што ви е многу добро познато. Но секогаш кога се навраќам на овие историски примери запишени во Светото писмо, сакам да споделам со вас нешто ново што се гледа во нив. Овој пат не меѓу редови, туку нешто што се гледа и во самиот нивен исказ, непосредно пред да бидат фрлени во големата огнена печка. Значи, книгата на пророкот Данијел, трета глава, ни зборува за ова искушение, тројца луѓе во вжарена печка. Царот Навуходоносор направи златен идол, висок 60 лакти, 6 лакти широк, и го постави во полето Дура, во областа Вавилонска. И нареди царот Навуходоносор да се соберат сите локални управители, наместници, војводи, врховни судии, ризничари, законодавци, судии и сите областни управители. Значи, видите кој се е бил повикан. Не биле повикани обични луѓе, поданици, граѓани, што би рекле денес, селани. Туку биле повикани луѓе кои што се на власт, но се разбира локална власт. Мегу нив и многу судии, наместници, воени началници. И се собраа, вели третиот стих, локалните управители, наместниците, воените началници, врховните судии, ризничарите, правниците, судиите и сите областни управители за откривање. Сега овој збор како да укажува на некоја церемонија, на свечено откривање на идолот, како да бил покриен, значи. Со некој црвен чаршав, да речеме. Обично црвената да се користи во такви ситуации. И сега свечено откривање на идолот на Навуходоносор. Но таа свеченост подразбирала и нешто друго.
Тогаш гласникот високо извика, ви се објавува вам народи, племиња и јазици. Штом ке го чуете звукот на трубата, од свирката, од цитрата, од харфата и од пеењето, како и од секакви свирки, паднете ничком и поклонете му се на златниот идол, што го постави царот Навуходоносор. А оној што нема да падне на колена и не се поклони, веднаш ќе биде фрлен во жарена печка. Много интересно, ова е бетар од некој нацистички логос. Веднаш ќе биде фрлен во жарена печка. Значи, нема прво да биде умртвен со газ, туку веднаш ќе биде фрлен жив во жарена печка. Колку страшен нацистички закон на царот Навуходоносор. Оној кому што не така одамна пред овој настан, му било дадено единственото точно толкување на сонот што го видел. Јасно е, многу пати е кажувано, Навуходоносор во оваа фаза не бил задоволен од толкувањето на тој сон. Зошто не бил задоволен? Затоа што сакал неговото царство да трае вечно. Значи, не само главата да биде златна, што укажува на тоа дека Вавилон ќе биде наследен од други царства во иднина, туку целиот кип да биде златен, односно Вавилон да постои до крајот на светот. Пуста жалба. Според тоа, самиот идол ја символизира оваа гордост. Че видите, за се поклоните вие на некој споменик, тој споменик или кип, или било што, слика, тој лик треба да бие дефиниран. Кој е тој? Че луѓето се кланяле на статуи, на Зевс, да речеме Јупитер, на не знам кој. Значи, се дефинира кој е тој. Са не може некој лик да постои. И сега кој е овој? Некој неперсонален лик. Ликот ја персонифицира оваа Навуходоносорова гордост, односно истовремено и неговиот пркос кон Божијата вистина. Автоматски. Значи, тука не постои средина. Буквално, секој оној кој што требал да ја исполни, кој што ќе ја исполнил оваа заповед на царот, автоматски се поставила како непријател на Израеловиот Бог и автоматски како непријател на неговата вистина, на неговите заповеди. Е, сега, пред да продолжиме понатаму, да забележиме тука еден битен детаљ. Гласникот високо извикал и рекол, ви се објавува вам народи, племења и јазици. Кој биле собрани овдека, кој се бил собран во полето Дура, во Вавилон? Читавме, биле собрани локални управители, наместници, војни началници, врховни судии, ризничари, или министри за финанси, правници, судии, сите областни управители. Зошто сите овие, на сите овие гласникот им се обраќа со зборовите, ви се објавува вам народи, племиња и јазици. Значи, иако биле собрани само овие локални властодржци, така да речеме, чиновници, сите тие биле од разни народи и разни племиња. Не биле халдеци, не биле од Вавилон,
туку биле сите тие кои што царот Навуходоносор ги заробил. Како што ги заробил Данијел и неговите тројца другари, а ги поставил на високи позиции во неговата управа, во неговото царство. И сите тие сега требале да ја докажат својата лојалност кон врховниот управител, царот. Потекнуваат од другите народи, од разни народи, и треба да ја докажат својата лојалност пред царот. Каква ќе биде ситуацијата со Христовиот народ во последното време? Ќе постои една светска влада, еден светски поредок, во кој што сите што се жители на истиот, значи на планетава, ќе се чувствуваат како домашни, како во своја земја, освен оние кои што Библијата уште одамна ги има наречено тугинци и гости на овој свет. Тогаш зашто ќе биде донесен неделен закон? Зашто ќе биде донесени било какви закони на Антихристот? Зашто ќе се случи големата последна криза? Таа ќе се случи за да биде предизвикан Божиот народ да ја докаже својата лојалност кон државата. А која државата? Единствената светска влада. Кој управува со неа? Со неа не управуваат марионетите од типот на председатели, премиери, министри и други ним слични политиканти, туку со нив управуваат луѓе кои што се доживотни на власт. Како што бил Навуходоносор, како што биле царевите и кралевите. И како што е тоа случај со поглавари на цркви, конкретниот случај, поглаварот на Римокатоличката црква. Зошто баш тој, бидејќи тој е истовремено поглавар на држава и е доживотен, не се бира на избори. Сепак и постои само еден избор. За или против него, за или против Христа. Како во овој случај, во Дура. За Христа или за Бараба? Кого ќе избереме? Тој избор секогаш ќе постои. Ниту една светска диктатура не може да го одземе тој избор. Таа слобода на одлучување. Ама каква слобода ќе речете кога на луѓето им се заканува со живот? Е, тоа е првата главна лекција што треба да ја научиме од ова искушение. Значи, ние во нашиот секојдневен живот се очуваме со разни ситни искушенија, со вакви можеби не сме се соочиле. Меѓутоа, доаѓа и такво време. Првата лекција што треба да ја научиме е дека дури и во најстрашното искушение, значи кога верноста кон Бога ќе не чини живот или живот, значи смрт со голема болка предходно, со мачење, со тортура, со било што, да не заборавиме дека и покрај сето тоа постои слободата на избор. Ниту една светска тиранија не може да ви ја одземе слободата на избор. Дали ќе го послушаме Бога
или луѓето. Христа или варава. Божите заповеди или заповедите на Антихристот. Тој избор секогаш ќе постои. Луѓето може да мислат дека не постои избор, тие се принудени. Живот е во прашање. Меѓутоа, тој избор секогаш постои. Зошто тој избор секогаш постои? Затоа што за Господа не е проблем ниту смртта, а што не е проблем ниту смртта, не е проблем ни било што друго во овој свет. Што се случило кога одекнал тој звук? На царот му било дојавено во 12 стих, прескокнуваме некои стихови, но има луѓе јудејци што си ги поставил над работите на земјата Вавилонска, и сега нивните вавилонски имиња Седрах, Мисах и Авденаго. Тие луѓе не се покорија на твојата заповед, царе, на твоите богови не им служат и на златниот идол што го постави не му се поклонија. Очигледно е дека покрај толку мноштво на присутни кои што требало да се поклонат, имало некои кои што специјално биле задолжени да гледаат дали овие ќе се поклонат. Заради нив се носи законот, заради нив се прави сето ова. Реакцијата на царот била позната. Со гнев и јарост заповеда да ги донесат Седрах, Мисах и Авденаго и ги доведува тие луѓе пред царот. Ништо ново, човечката природа не се променила, луѓето не еволуирале во последниве 2500 години. Навуходоносор им рече, вие Седрах, Мисах и Авденаго, умислено ли не им служите на моите богови, значи со намера ли прекосите на мојата заповед, и на златниот идол што го поставив, не му се поклонивте? Ова прашање како да сака да каже, дали вие по некоја случајност не се поклонивте? Еве ви давам втора шанса. Сакам да видам дали вие намерно не се поклонивте. Каква е вашата намера? Втора лекција значи од ово искушение, во моментот на искушението, немојте да барате компромис. Средна вредност. Зошто? Бидејќи тој од кого доаѓа искушението ќе сака да провери дали вие со намера сакате да останете верни на вашиот Бог и да им прекосите на неговите богови. Значи нема компромис. Ај ќе поминам некако, нема да се поклонам, но, ако може и да не се примети дека не сум се поклонил, да го скрием сведоштвото за кое што зборувавте. И како што мнозина велеа, може би ќе клекнем да си ги врзам сандалите. Нема компромис. Навуходоносор сакал да знае дали случајно од некоја друга причина не се поклониле, дали може би го лажат овие негови ведоушници,
од преголема пакост и омраза кон овие еврејски момчиња. Па сега сага пред негови очи да им даде шанса да се увери дали тие со намера сакаат да му служат на својот Бог, а противно на неговите заповеди, на царските. Значи, непријателот ќе сака да знае во последното време дали вие сте цврсти во својата одлука да му служите на вашиот Бог. Ќе биде проверена вашата цврстина, колку сте вие одлучни. Со други зборови, ќе ви се даваат и втори и трети шанси да соработувате, како што тие велат. Да соработувате, значи, да се откажете од верата. Видете, имаме еден многу интересен податок, прочитано неодамна. Кога христијаните биле терани од паганските власти да се откажат од својата вера во првите три века на црквата, тие, значи, паганите, не ги терале христијаните, знаете што треба се молите сега на Јупитер или на не знам кој. Самата римска религија била толку површна, доволно е само да запалите темјен. Значи, не треба молитва, не треба да го ословувате идолот. Доволно е само да запалите темјен. Значи, со други зборови, колку било лесно еден христијанин да рече, добро, ќе запалам темјен и во себе ќе го проколнувам овој идол. Еве бе, гаду еден да изгориш во ова. И со тоа, јас сум се чист пред Бога, што овој идол ја го мразам. Но не, христијаните го одбивале и тоа. Зошто? Затоа што суштината на искушението е вашето сведоштво. Значи, јас ке се запалам темјан на статуава, на бистава на некој пагански идол, иако јас не го почитувам него, проблемот е што другите незнабосите тоа ќе го потолкуваат како што? Како моја покорност и послушност на нивната паганска религија. Затоа и самиот апостол Павле им рекол на христијаните, вие не прашувајте дали ова било или не било идолска жртва. Секаде кај што ќе ве поканат на гости. Но ако ви се рече ова е идолска жртва, значи тој што ве поканал сака да види колку сте вие верни на вашиот Христос, е тогаш немојте да јадете. Зошто? Не дека е греш ако го изедете, само по себе, туку затоа што тие, вашите соседи, ќе го потолкуваат што? Како што? Како ваше откажување од верата, како ваша покорност на паганските идоли. Значи, битно е сведоштвото во очите на другите, во очите на паганскиот свет. Затоа нема компромис. И тоа е ова втора лекција што ја учиме од искушението. Првата беше дека секогаш постои слободата на избор и најголемата сила и најголемата тиранија, прогонство, тортура, мачење и самата смрт не можат да го одземат тоа, да ја одземат таа слобода на избор. Дали ќе му служите на Бога или не. Самите тие не можат да представуваат изговор за откажување од верата. Ако попуштиме и паднеме на било кое искушение, тоа сме го направиле по избор. Ама вакви биле околностите, онакви биле околностите. Околностите не се криви. Јас избрав грев. Ама сум бил принуден. Јас избрав. Слободата на избор секогаш постои. Секогаш да го имаме тоа во умот. Околностите не се криви.
Втората лекција е решителността. Дали сме цврсто умислени, како што кога зборувавме за првото искушение на Данијел, во првата глава, Данијел прво наумил да не се оскверни. Значи, прво донел одлука, бил решителен да не се оскверни со царското јадење, со царското пиење. Како реагирали Седрах, Мисах и Авденаго? Ако тие не беа решителни, дали ќе дадеа ваков одговор? Му рекла на царот Навуходоносор, нема потреба да ти одговориме на тоа. На кое? Имено, ако не се поклоните, веднаш ќе биете фрлени во жарена печка. И тогаш, кој Бог ќе ве избави од раката моја? И во овој прашање се гледа пркосот. Е, сега ќе дојдеме до третата лекција од ова искушение. Значи, одговорија Седрах, Мисах и Авденаго и му рекоа на царот Навуходоносор, нема потреба да ти одговориме на тоа. Нашиот Бог, кому му служиме, е силен да не спаси од жарената печка, па и од твојата рака, царе, ќе не избави. Застанеме тука за миг. Господ во историјата дозволувал мнозина од неговите слуги да доживеат маченичка смрт. Например, самиот Господ, кога и бил физички присутен во светов, или како што велат стариве, кога одел по земја, дозволил Јован Крстител да му биде отсечена главата. Интересно е што Јовановите ученици, па дури и Христовите, очекувале дека тоа нема да се случи. Очекувале дека овој Месија, кој што веќе се прославил со своите први чудеса, а ќе следеле уште многу други, кулминација на сето тоа Лазаревото воскресение, овој Месија нема да дозволи Јован вака да пострада. Но Господ дозволил Јован да пострада, како што дозволил илјадници и милиони други да пострадаат низ историјата. Со други зборови, ако се соочите со искушение од типот на Седрах, Мисах и Авденаго, дали тоа значи дека Господ секако ќе ве ослободи? Дали тоа значи дека Господ секако ќе ве сочува неповредени? Не значи. Далеко е поголем бројот на оние кои што Господ дозволил да бидат убиени, мачени, погубени, од оние кои што тој чудесно ги избавувал со својата надприродна сила. Значи, третата лекција е, ние треба, значи, освен нашата решителност, ние треба да бидеме спремни да го послушаме Господа и во случај, без да очекуваме дека тој ќе не избави од смртта која што ни се заканува. Конкретно смрт. Во прашањето на царот постои пркосот, односно, кој е тој Бог што ќе ви избави од раката моја? И бидејќи тука се поставува, значи, прашањето, дали е навистина моќен
овој бог на кој што му служат Седрах, Мисах и Авденага, некако како да самата таа ситуација дава надеж дека тука Бог ќе интервенира, бидејќи во прашање е неговото име, неговата сила. Тоа се поставило како прашање. Не кожата на Седрах, Мисах и Авденага, туку силата и честа на нивниот Бог е во прашање. Тоа треба да не храбри и нас во времето на големите неоги. Во било какви неоги. Затоа, од една страна, Седрах, Мисах и Авденага искажуваат сигурност, нашиот Бог кому му служиме е силен да не спасе в жрената печка, па и од твојата рака царе ќе не избави. Но, од друга страна, се спремни и да пострадаат во случај ако Бог не ги избави. Не затоа што не постои тој Бог или не е силен, туку затоа што може би е негова волја во тој момент да не интервенира. Но која беше лекцијата? Што ја учевме од 1 Коринтијаните 10 глава? Никакво искушение не ве снаоѓа освен човечко. Бог ќе ве избави од секое искушение, но тоа не значи дека ќе ви биде сочувана кожата или било што друго во вашиот живот. Значи, дури ако мачењски пострадате, Господ ќе ви избави од искушението. Ќе направи да можете тоа да го поднесете. Затоа Јан Хус можел да пее додека горел на клада. Зошто? Дали воопшто не чувствувал болка? Елена Вајд вели на едно место дека надприродната сила која што ја покажувале мачениците не е нешто што тие секогаш го имале со себе, туку е нешто што Господ во тој момент им го дал. Значи, сите маченици биле обични луѓе како нас. Но во моментот кога требало и маченички да пострадат, Господ им давал посебна, специјална надприродна сила во тој момент да го поднесат и најтешкото и најголемото страдање. Затоа и Седрах, и Мисах, и Авденага велат, ако пак и не се случи тоа, значи ако не бидеме избавени, известно нека ти биде царе дека нема да им служиме на твоите богови и на златниот идол што си го поставил, нема да му се поклониме. Со други зборови, му се кажува на царот, тој бог кој му ние му служиме е силен да не спаси и ќе не избави и од твојата рака. Но, можно е да не избави, не затоа што не е силен или затоа што не постои, туку ако е тоа негова волја. Па ние сме спремни да не те послушаме и да не се поклониме на овој идол, дури и ако Господ не избави од печката. Тогаш царото Навуходоносор се наполни со јарост и лицето негово се намурти против Седрах, Мисах и Авденага, па заповеда да запалат печка седум пати посилна од кој што обично ја угоруваа. Навистина печката била толку силна, што биле изгорени самите луѓе кои што биле задолжени да ги фрлат во неа. Самите слуги или стражари, војници, што и да биле. Ова слично искушение се има случајност во првиот век, конкретно на првиот век. Последниот апостол Јован од римскиот цар Домицијан бил заточен, значи, на островот Патмос со царски декрет. Меѓутоа,
тоа не бил првобитниот царски декрет. Апостол Јован по заповед на царот требал да биде фрлен и бил фрлен во еден голем казан со врело масло. И бил фрлен, но Господ го избавил без влакно да му фали, што велиме. Значи, овој незабожешки цар бил сведок на Божијата сила која што го сочувала возлюбениот Христов ученик од ваква страшна смрт. И дури потоа носи одлука Јован да биде испратен на прогонство на островот Патмос. Ние живееме во времето кога веќе историјата на Божем културниот и цивилизиран 20. век комунјарски приказни дека денеска живееме во некакви културни времења за разлика од порано, видел масовно фрлање на луѓе во огнени печки и нивно истребување. Дали тоа нема да се случи и денес? Дали тоа нема да се случи во времето на неволите кои што предстојат? Дали се подготвени за ваква неволја? Знаејќи ги историските примери на апостол Јован, на Седрах, Мисах и Авденаго. Сепак, најбитно е да ја научиме лекцијата од сето ова. Овие три конкретни лекции. И ако така веруваме, ако така живееме, тогаш ќе бидеме спремни и за овие најголеми искушенија. Нека му е фала и слава на Господа вечно. Амин.